Со пари од УСАИД се регулираат реките во неколку општини низ Македонија со цел да се запре идно излевање и нанесување штети на местното население. Најголемата притока на реката Брегалница во Виничкиот регион, реката Осојница, веќе нема да им прави штети на земјоделците, а жителите на најурбанизираното село Јакимово имаат стабилен мост преку кој ќе можат да се поврзуваат со Виница и останатиот регион. УСАИД успешно го заврши пилот проектот за уредување на коритото на реката. Имаше периоди кога бевме одсечени, така да моравме да го заокружуваме патот кај Стибање. Значи, за 1 километар до Виница ние моравме да одиме 15 километри у еден правец, за да стигнеме до, нали, до болници, институции и така. Директорот на УСАИД Џејмс Тајн забележа дека климатските промени се еден од најголемите предизвици со кои се соочува светот. Преку проектот на УСАИД за општински стратегии за климатски промени, ние ги спојуваме граѓаните, локалните власти и граѓанските организации да се идентификуваат и да се подготват за климатските промени преку мерки за адаптација и ублажување на ризиците, притоа обезбедувајќи го неопходното знаење и обуки кои им се потребни со цел да се зајакне нивниот капацитет. Пред реализацијата на оваа пилот мерка, во рамки на овој проект се изготви стратегија за климатските промени за општина Виница и како ургентна акција се изврши чистење и регулирање на кајанички дел во село Истибања. УСАИД во реализацијата на проектот за регулација на реката Осојница даде финансиска поддршка од 78.937, а општина Виница од сопствениот буџет издвои 19.734 евра.